Денеска православната црква ги празнува преподобната Пелагија, преподобната Таиса и светата маченичка Пелагија. Преподобната Пелагија, покајана грешничка, родена како незнабожец во Антиохија и обдарена од Бога со голема убавина, Пелагија ја употребувала својата убавина на душевна пропаст и за себе и за другите. Преку блудот многу се збогатила. Еднаш, врвејки покрај црквата на светата маченичка Јулијана, во која проповедал епископот Нон, таа влегла во црквата и ја слушнала проповедта за страшниот суд и за казната на грешниците. Тоа слово толку ја потресло, ја изменило што таа одеднаш се згрозила од себе, се исплашила од Бога, се покајала за сите свои нечисти гревови и паднала пред светиот Нон со молба да ја крсти. Смилувај се на мене грешната, свети Оче, крсти ме и научи ме на покајание. Јас сум море на беззаконие, амбис на пропаста, мрежа и оружје ѓаволско. Така оваа покајничка со солзи го молела Христовиот архиерей, и тој ја крстил. На крштевањето и била кума блажена Романа, дјакониса на таа црква која потоа како нејзина духовна мајка добро ја утврдила во христијанската вера. Пелагија не била задоволна само со крштевањето. Чувствувајќи го притисокот на многубројните свои гревови и грижата на совеста, се решила на голем подвиг. Своето огромно богатство, собрано со грев, го оставила на сиромашните луѓе и тајно отишла во Ерусалим, каде што под машко име, како монах Пелагиј, се затворила во една келија на Елеонската гора. И овде го започнала тешкиот подвиг на пост, молитва и набдејење. По три години ја посетил дјаконот на светиот Нон. Јаков ја затекнал уште жива. Но кога по неколку дена повторно ја посетил, го нашол незиното тело мртво и чесно го погребал. Светата Пелагија се упокоила околу 461 година. Така оваа некогашна голема грешничка, со покајание и со труд му се замилила на Бога, гревовите ѝ биле опростени и таа се посветила. И незината очистена и посветена душа се удостоила со Царството Божјо. Преподобната Таиса, покајана грешничка, пораѓање египтјанка, како и светата Пелагија, така и Таиса својата младост ја поминувала во развратен блуд. На лошиот пат од животот Таиса била упатена од својата бесрамна мајка. Но милостивиот Бог, кој на грешникот не му посакува пропаст туку спасение, нашол начин со својата чудна промисла да ја спаси грешната Таиса. Еден од учениците на светиот Антони Велики, Пафнути Сидонит, слушнал за Таиса, за незиниот грешен живот и за душевниот отров со кој таа ги труела душите на многу луѓе, па решил со Божја помош да ја спаси. Светиот Пафнути се преоблекол во световна облека. Зел еден златник и отишол во градот, ја нашол Таиса и го дал златникот. Таиса, мислејќи дека тој човек и го дал златникот за нечисто дело, го одвела Пафнути во својата соба. Тогаш Пафнути ја отворил својата благодатна уста и ги изобличил гревовите на Таиса и ја повикал на покајание. Душата и совеста на Таиса се пробудиле. И Таиса се облеала со солзи на длабоко и срдечно покајание. Разделувајќи го сиот свој имот, таа се упатила во еден женски манастир според упатството на светиот Пафнути, и таму останала околу три години.
затворена во една келија, живејќи само со леп и со вода. Пред смртта ја посетил светиот Пафнутий. Ја извел од келијата и покрај тоа што таа не сакала. Наскоро се разболела и по кратко боледување ја предала својата очистена и осветена душа на Бога. Светиот Павле Прерост, друг ученик на светиот Антоний, во визија видел во рајот прекрасен манастир, подготвен од Бога за покајничката светата Таиса. Оваа света душа се упокоила во 340-та година. Светата маченичка Пелагија, девојка од познат род од Антиохија. Во времето на царот Нумериан, антиохискиот началник испратил војници да ја доведат на суд Пелагија, како тогаш разгласена христијанка. Војниците ја обколиле куќата и ја повикале светата девојка на вратата. Таа се појавила и кога слушнала дека дошле да ја водат пред судијата, се преправала дека е весела. Па им рекла на војниците да ја причекаат малку додека да се качи за да се преслече. Таа се искачила на покривот од куќата, ги подигнала рацете кон небото и долго се молела на Бога. Да ја прими душата и да не дозволува да се извалка нејзината девствена чистота. И Бог ја примил душата, а телото паднало мртво пред војниците. Нејзината смрт, пишува светиот Златоуст, била средство, не на природен пат, туку на заповед Божја. Па продолжува. И така, ова невино и почисто тело од секакво злато лежело на земјата. Ангели го обкружувале, архангели го почитувале, самиот Христос бил покрај него. Oh.